Изборниот процес во Македонија кој туку што заврши би можел да се оценува од два аспекти. Едниот е начинот на кој што се спроведува изборите, при тоа мислам и технички и политички. Вториот е се разбира резултатите кои што се добија. Ние секогаш овие анализи настојуваме да ги започнеме со ставот дека Македонија се уште не е демократска земја и дека во така недемократски услови да се изведуваат избори е прашање на однапред поставени компромиси кои што се прифаќаат, бидејќи доживувањето и дочекувањето на демократските услови нема да се случат сами од себе, туку мора бидат процес на една недемократска земја која ќе стане демократска. Во такви услови, дакле, значи не сосема демократски, Македонија имаше едни коректни изведени политички и технички избори, со многу пропусти се разбира, во кои што уште една се потврди дека главните проблеми се во суштина на две нивоа. Главниот проблем на Македонија се политичките партии, а особено во овој случај владеачката или владеачките политички партии, од каде што извираат сите можни, да кажем, злоупотреби на различни начини на изборниот процес, бидејќи симбиозата помеѓу тие политички партии и државните наводно независни органи и тела кои треба да спроведуваат не само избори, туку и политики во државата, е толку силна, толку испартизирана, да практично не можете да дојдете до избори кои што би биле спроведени од една неутрална државна институционална структура. И во таа смисла најголем дел од проблемите произлегуваат на тоа ниво. И второто ниво е секогаш нивото персонално. Знаете како, во крајна линија изборите зависат од, да речем, во највисокиот дел од десетина луѓе, па потоа некакви општи избори и така натаму. И секогаш зависи од интегритетот, професионален, па ако сакате и човечки на тие луѓе, како ќе се избират изборите. Можеше да биде и подобра организацијата, а со овој човечки капацитет и интегритет да не се постигне целта и обратно. Така што мислам дека во принцип Македонија и тука ја го виде своето огледало, бидејќи ние и на ниво на интегритетот на луѓето кои што се на врвните позиции за спроведување на изборите, имаме проблем. Тие се инаку резултат на разноразни политички компромиси, на партиски влијанија и така натаму, и тие очигледно не успеваат да обединат доволен професионален интегритет, ако сакате и човечки и политички интегритет, за да можат да кажат не кога треба се каже не, и за да можат да се држат до некакви принципи и слово на законот тогаш кога е тоа необходно. Значи, во таа смисла ние ги имавме очекуваните потфрлања, но дојдовме до едно ниво да добиеме резултати кои што до овој момент не се, без разлика на сите обиди и на сите најави за тоа, не се оспорени. Ние конституираме собрание со легитимитети на пратеници кои што, без разлика, повторувам, на се она што се каже во меѓувреме, чисто овај пратенички мандати не се оспорени. Тоа е едниот дел од оценката на изборниот процес. Вториот дел е, се разбира, изборните резултати. Ние добивме, ми се чини, точно слика на тоа што се случува во Македонија и математиката на еден, и статистиката, ако сакате, на еден многу вешт начин се поигра со разноразни политички предвидувања, анализи кои што се правиа во изминатите месеци, па и години, ако сакате. Гледате дека една автократска Македонија се уште има голема поддршка и гледате дека една неавтократска, една продемократска Македонија има уште поголема поддршка. И тоа не треба да не чуди, бидејќи нашето општество е поделено, нашето општество е жртва на собствената недемократски амбиент и во такви недемократски услови вистинско чудо е да очекувате дека власта ќе падне со демократски методи. Затоа е оваа значајна победа на оние кои што сакаат промени, бидејќи таа е јасно изразена во вкупниота цифра на луѓето кои што гласале за менување на оваа власт. Од тука натаму почнуваат сега технолошките, да кажем, анализи политички за тоа кој ќе формира, како ќе формира влада. На таа линија се е кажано. Мислам дека Македонија е во овој момент испразнета од политичка содржина околу идното формирање на владата, туку е
пред се представена, пред проблем, бидејќи политичката содржина е јасна. Јасна е насоката на гласачите, особено е јасна насоката на етничките албански гласачи. И ако таа биде превладувачка, јасно е каква влада би добила. Но мислам дека ние сега ќе се занимаваме повторно со некакви персонални проблеми, врски, историјати, амбиции, однесувања, во рамки на законот, многу вон рамки на законот, и дека тие нема да бидат мал дел од резонот за формирање на следната влада. Најголемиот дел од анализите кои што се направија предизборно, а особено постизборно, упатуваат на тоа дека Македонија не може да разреши длабоката политичка криза само со едни избори. Следствено, која влада и да се формира, најверојатно дека некакви предвремени избори ние ќе доживееме во некаква догледна иднина. Меѓутоа, круцијално е важно кој ќе формира владата, за да видиме во која насока ќе се движиме до тие воредни следни избори. Доколку тоа се случи да биде постоечкото досегашно мнозинство во парламентот, значи помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ, Македонија ќе тргне во еден правец кој што ќе значи продлабочување на политичката криза, според моето скромно уверување. Доколку се создаде некакво друго мнозинство од друг тип на партии, предводено од Социјалдемократскиот сојуз, тогаш Македонија добива шанса да тргне во правец на некакви промени кои што нема да бидат крунисани со комплетна, да кажем, реставрација на демократијата во периодот до наредните избори, но ќе бидат во многу важни суштински точки, веројатно реставрирани на начин да може тие наредни избори да бидат потоа крупниот исчекор во конечното, да кажем, разрешување на политичката криза. И тие два избори се јасни, тие се очигледни, зад нив стои концентрација на голем број на гласови, јасно е кој број на гласови превладува во таа смисла, и заради тоа е важно кој ќе ја формира владата. Јас во овој момент би се воздржал од проценките за тоа, бидејќи тие се општо познати, стопати изречени. Мислам дека во таа насока меѓународната заедница треба да има важен глас, треба да има активна улога, точно заради тоа што една од водечките, да кажем, политички структури во државата сака да ја изолира Македонија од меѓународната заедница. Македонија немаше да постои никако држава доколку меѓународната заедница не застанеше зад нашата независност. Тоа треба јасно, гласно, отворено да се каже и редовно да се повторува. Македонија е држава која што има таков демократски капацитет и таква историја демократска каква што ја има, и таа се уште бара една активна улога на меѓународната заедница, која досега секогаш главно се покажувала дека е позитивна. Според тоа, нас не очекуваат овој тип на процеси во наредните неколку недели. Тие не мислам дека битно ќе се рефлектираат врз СЈО. Знаете како, СЈО е веројатно најважната институција околу која ќе оди демократската реставрација на Македонија, но нема да биде СЈО главната жртва ако не дојде до промена на власт. Ќе биде жртва целиот демократски систем, а во таа смисла СЈО ќе биде, да кажем, една не толку важна институција која што ќе ја снеме или која што нема да си ја заврши работата заради таков исход политички на формирање на новата влада. Значи, ние имаме јасен избор околу тоа, после јасно изразена волја на гласачите, варијантите се се уште можни, а исходот изборен покажува дека тој процес нема да биде едноставен, затоа што, знаете какво, такво е расположението во Македонија. Македонија е земја на која што е необходен еден процес на комплетна репрограмирање на клучните системи. Тој обем, тој зафат обштествен, некои го поистоветуваат со нешто што на времето се нарекуваше денацификација, но ние де факто ни треба еден процес кој што ќе не извади од многу погрешната насока во која што се движевме во изминатите повеќе години. И ние добивме една генерација на луѓе кои што и не памтат ништо подобро од ова што сега им се случува. Ние добивме генерација на луѓе која е подготвена да ја напушти државата, дури и независно кој и како ќе владае со неа, и тие процеси не можат да се спречат со повторно формирање на истите ликови, истите политички платформи како и досега. И затоа велам дека Македонија сега ќе си одбере својата иднина, и ние ќе живееме таа иднина како и да биде одбрана.